Истрагата за смртта на 39 виетнамски мигранти, чии тела беа пронајдени во камион ладилник во британскиот град Исекс, се проширува. Полицијата во Виетнам во петокот уапси две лица, а денеска уште 8 за кои се верува дека се вмешани во овој трагичен случај. Осумничените биле приведени за организирање и посредување при заминување на луѓе во странство и за организирање на нивниот нелегален пристој таму. Врз основа на сознанијата од осумничените, ќе отвориме истрага во борбата и искоренувањето на тие кругови кои илегално доведуваат луѓе во Велика Британија. Откако пред два дена британската полиција конечно потврди дека замрзнатите мигранти се од виетнамска националност, полицијата и во Виетнам и во Обединетото кралство започна координирани активности. Виетнамската полиција соопшти дека многу од жртвите потекнуваат од само две провинции во централниот дел на Виетнам, вклучувајќи ја и провинцијата НГН, каде се уапсени последните осумина. Откако 10 виетнамски семејства пријавија дека нивни роднини исчезнале, стравувајќи дека се меѓу 39 жртви, регионалната полиција поведе кривична истрага под сомнеж за трговија со луѓе. Најтешката задача останува да ја завршиме, а тоа е да ја завршиме идентификацијата и потоа да ги информираме семејствата на жртвите. Остануваме во постојана координација со британските власти. Истовремено, властите во Велика Британија покренаа голема акција за откривање на криумчарите на мигранти. Таму веќе се уапсени неколку осумничени. Освен главниот осумничен возачот Морис Мо Робинсон од Северна Ирска, во врска со смртта на мигрантите се уапсени уште три лица. Маш и жена од Ворингтон и 46 годишен маш од Северна Ирска. Британските пратеници порачаа дека трагичната смрт на мигрантите кај Есекс треба да биде повик британската влада да го приспита својот пристап кон илегалната миграција. Предупредуваат и дека политиката насочена кон затворањето на границите на островот би можело да значи дека мигрантите ќе бидат одведени кон опасни нелегални рути.